Ще чекаме много да почне от Японија. Монтажни бараки овде на ово. Тука е нашиот драг поранешен председател на Совет Саша Лазаревски, сегашниот председател на Совет, председателот на Совет Трифон Трифуновски, кој ги удрихме темелите на општината. Значи, без нивна поддршка немаше шанса да се направи. Да се живи и здрави, Тривке. Уште 100 години да не живееш, здрави, исто така. Хвала на името на Драгановиќ за поддршката и сега е слова свечено да пуштиме. Ајде, 1, 2, 3. Општините во градот Скопје сите беа сместени во монтажни бараки и градот Скопје, како што и денеска дел од општините и градот Скопје се сместени. Но условите се сменија. Благодарение на упорноста, настојчивоста на почитуваниот градоначалник Стефчо Јакимовски, поддржан со председателите на советите, со членовите на советите и вработените кои успешно ја извршуваа работата, се изготви проект, кој проект многу години требаше да минат, да се надминат сите проблеми во постапката, за да на крај се изгради овој објект и се добијат изводредни услови за извршувањето на функцијата на општината. Благодарение на работата на сите минати совети, сите вработени на општината, минати сегашни, сите градоначалници минати и сегашни, тие програми, сите тие кои што ги спроведуваат, извршуваат истите програми, денеска конечно имаат свој дом и стална адреса. Го почнавме овој пат долг 1000 километри. Но и пат долг 1000 километри започнува со првиот чекор. Првиот чекор беше таа дупка што ја направивме овде. Пред 13 години, огромна зграда, 4500 квадрата, голем залак, голема амбиција. Како да ви кажам, тогаш планиравме дека ќе не чини некаде околу нешто помалку од 3 милиона, иначе да знаете, денеска оваа зграда не чини 5,5 милиони до сега евра. Уште поголема обврска за мене и за нас беше што камен темелникот заедно со мене го поставија председателот на државата Бранко Црвенковски и поранешниот председател на собранието господин Стојан Андов, нека му е лесна земја. Еве, ова вечер се сакам и на нив да искажаме на огромна благодарност. Тоа беше уште поголема обврска за сите нас. Тоа беше доказ дека Карпош е општина која што е значајна и за целата држава, не само за нас, граѓаните на општина Карпош. Многу благодарност до сите советници од претходните совети и од овој последниот совет. Морам да кажам дека ние на моменти знаевме да бидеме и лоши, и кавгаджи, и неодговорни, и малициозни, и закопани у партиските ровови, ама за 3 работи морам да ви кажам дека направивме многу и овој совет и овој градоначалник ќе остават 3 големи работи. Значи, овој совет ги остава училиштата тип-топ, реконструирани со смарт панели, смарт табли, со фотоволтајзи,
со спортски терени средени како што треба, со компјутерски сали и така натаму. Втората работа, поставивме ново улично осветлување кое чинеше 1.650.000 евра и исто така со подршка на почитуваните наши советници. И третата работа, која што мислам дека е круна на целото наше работење и круна на разумот пред се во општина Карпош, е што никогаш советниците во општина Карпош од било која политичка партија не поставија прашање да се издвои средства за изградба на оваа општина, и за тоа од ваше име им благодарам на сите, и на советниците од Социјалдемократскиот сојуз, од ВМРО, од ДПМН, од Левица, од ГРОМ, на двете независни членови на Советот на општина Карпош. Овде ќе носиме уште многу одлуки. Овде уште многу работи ќе правиме на Карпош. Карпош има уште, ако мислиме дека е урбана направена, имаме проблеми. Главен проблем ни е паркирањето. Овде треба да се донесат одлуки за правење на многу катни гаражи. Вториот наш проблем ни е градежниците кои што ни градат и што ни прават хаос низ населбите. Мора да ги ставиме во ред. Третиот проблем, господата кафанджи исто така што ни прават неред, што завземаат јавни површини, што завземаат зеленила, што прават галами, што го прекршуваат работното време, мора да ги ставиме во ред. Ние не сме против нив, ние сакаме да работат, ни требаат кафани, но во исто време мора да има ред и поредок и мора граѓаните кои што живеат околу тие ресторани, кафичи, ноќни клубови и така натаму да може да живеат, а не да ги одселиме. Третата наша голема работа и голема болка е нехигиената. Често пати вие граѓаните викате, ама зошто не се чисти? Поштувани граѓани, вистинско прашање зошто толку некој фрла отпад? Зошто по тревниците, зошто по улиците, малку ни треба да си започнеме со образование, од основното образование, па сите едноставно да си влијаеме на самите себе. Ние се надеваме дека ќе се направи реформа, ќе се дадат повеќе ингеренции на локалната самоуправа, да бидеме целосно одговорни за хигиената, за зеленилото и да знаете дека тогаш општината и ќе ни биде зелена, и ќе ни биде окосена, и ќе ни биде полеана, и ќе ни биде очистена, и тогаш можеме да зборуваме за одговорности кои што се вистински и кои што навистина треба да одговара и градоначалникот и председателот на Советот. Еве во тоа име, во името на нашите наредни обврски, ќе градиме уште фасади, ќе се градат уште водоводи, ќе се реконструираат уште улици и натаму ќе го подобруваме стандардот на нашите ученици во нашите основни училишта, во нашите градинки. Сето тоа, сите овие одлуки ќе се носат овде во овој дом.